30 на лица се вклучени во гасење на голем шумски пожар во Кривопаланичкиот регион. Огнените јазици веќе 3 дена голтаат по голема шумска површина во селото Баштево, иако конкретно се уште не може да се утврди за колкава опожарена површина станува збор, информираат надлежните. Екипи на територијалната противпожарна единица Крива Паланка Ранковце, вработени во јавното предпријатие Македонски шуми, во подрачното шумско стопанство Осогово, дирекцијата за заштита и спасување и во локалната самоуправа, вчера вечер речиси до 21 часот биле на терен, но поради силниот ветер не биле во можност да го локализираат пожарот пошто се повлекле. Информираат од регионалниот центар за управување со кризи врз основа на податоци кои што ги добиле од одговорно лице од територијалната противпожарна единица, кое што било вклучено во гасење на пожарот. Кон локализирање на пожарот е пристапено повторно од рано изутрина. Освен шумска површина во Баштево, поради силниот ветер, огнот се проширил и во атарите на селата Огут и Метежево, а дојава за уште еден пожар во Кривопаланечко Осиче, територијалната противпожарна единица добила и предпладнево во 11 часот. Дури откако ќе се изгаснат пожарите, надлежните ќе можат да утврдат колкава шумска површина била зафатена од пламените јазици.